Од тестот број 8, првите две прашања од втор тематски тест по математика за шесто одделение ќе бидат овде разгледани. Прашањето број 1 гласи: Кои од означените точки лежат меѓу точките А и Г? Да погледнеме цртежот, ги видиме која каде е. Меѓу А и Г лежат Б и Д. Оние кои со А и Г лежат на иста права, тоа се Б и Д. И помеѓу нив се наоѓаат. Одговорот, 5 поени носи тоа. Прашањето број 2. Нацртај отсечка АБ со должина 5 сантиметри и означи ја нејзината средна точка. 5 сантиметри се 50 милиметри. Од А или од Б, таа ќе биде оддалечена по 25 милиметри. Ќе одберете дали од точката А или од точката Б и ќе означите, на пример, со точката М. И ова прашање носи 5 поени, а ние ги разгледавме двете прашања. Ви благодарам на вниманието.